Почитувани ученици, добър ден! Со денешната презентација ќе биде предавањето за електричен капацитет и кондензатори. Со овој поем, вие веќе сте се сретнали во основно образование, меѓутоа, овдека ќе ги прошириме нашите знаења и ќе научите многу нови работи. Електричен капацитет. За да може да се запознаеме со поимот електричен капацитет и да го објасниме овој поем, разгледуваме опит кој што е прикажан на слика 1. На сликата има веќе на електризирано тело, од кое што со помош на пробалка, едно по друго, на даден електрометар, нанесуваме количество електричество. Во првиот случај, нанесуваме определено количество електричество, односно Q1 еднакво на Q. Забележуваме дека напонот на електрометарот, U1, ќе биде еднакво на U. Ако со пробалката донесуваме два пати поголемо количество електричество, односно Q2 еднакво на 2Q, тогаш напонот на електрометарот ќе порасне за два пати, односно U2 е еднакво на 2 пати U. За три пати поголемо количество електричество, напонот се покачува за три пати, односно U3 е еднакво на 3 пати U. Како може ова да го напишеме? Ова може да го напишеме како C е еднакво на Q1 врз U1, еднакво на Q2 врз U2, еднакво до Qn врз Un, односно C е еднакво на Q врз U. Ова е формула која што означува една карактеристична величина која што се нарекува електричен капацитет. Значи, количникот помеѓу донесеното количество електричество и соодветниот напон е секогаш константна величина карактеристична за даденото тело. Оваа карактеристична величина на спроводникот се нарекува електричен капацитет и се бележи со буквата C. Формулата веќе ја кажавме. И за да дадеме дефиниција во однос на формулата, можеме да кажеме дека електричниот капацитет е еднаков на количеството електричество што треба да се донесе на спроводникот за да се зголеми неговиот потенцијал во однос на земјата за единица. Да видиме која е единицата мерка за електричен капацитет во ЕС систем. Единица мерка за електричен капацитет во ЕС системот е 1 фарад, се бележи со големо Ф. 1 фарад е еднакво на 1 кулон врз 1 волт. Што значи ова? Ова значи дека електричен капацитет од 1 фарад има тело на кое, кога ќе се донесе количество електричество од 1 кулон, тогаш се предизвикува пораст на неговиот напон за 1 волт. Во практиката секогаш се користат помали единици мерки од 1 фарад, тоа се микрофарад, кој што е еднаков на 10 на минус 6 фаради, 1 нанофарад еднаков на 10 на минус 9 фаради и 1 пикофарад еднаков на 10 на минус 12 фаради. Преминуваме на поимот електричен кондензатор. Електричен кондензатор е уред кој што многу се користи во техниката во денешни услови. Да видиме од физичка гледна точка што представува електричниот кондензатор. Два или повеќе спроводници, изолирани помеѓу себе, сочинуваат електричен кондензатор. Овие два спроводника се викаат кондензаторски облоги и во зависност од формата, кондензаторите може да бидат плочести, цилиндрични и сверки. На сликата која што е прикажана десно, се прикажани речиси сите форми на кондензатори, односно сите овие кондензатори може да се сместат во овие три групи – плочести, цилиндрични и сверни кондензатори. Еден од најупотребуваните кондензатори, посебно во радиотехниката, е така наречен плочест кондензатор. Плочестиот кондензатор од физичка гледна точка представува две метални паралелни плочи, одделени со некој диелектрик, представуваат плочест кондензатор. Експериментално и теоретски е потврдено дека електричниот капацитет на кондензаторот, кога помеѓу плочите се наоѓа воздух, може да се представи со формулата C0 е еднакво на Е0 по S врз D, каде што S е площина на плочите, D е расстојание помеѓу плочите, а Е0 е диелектричната константа на вакуум. Што значи ова? Ова значи дека капацитетот на плочестиот кондензатор зависи право пропорционално од площината на неговите плочи, а обратно пропорционално од расстојањето помеѓу нив. Ако помеѓу плочите на кондензаторот се внесе некој диелектрик, тогаш капацитетот на кондензаторот ќе се зголеми толку пати колку што е вредноста на релативната диелектрична константа, односно со формула ова може да го напишеме C еднакво на Епсилон R по C0.
Да видиме еден пример за кондензатор во живите организми. Пример за кондензатор во живите организми е мембраната на клетката. Поточно кај забот, дентитот и пулпата кај забот се места богати со крвни садови и нервни клетки. Тоа се места кои што со двоен електричен слој, се богати со двоен електричен слој и затоа, какви и да било промени на тој дел од забот, се одразуваат на неговиот електричен капацитет. Применуваме на примене на кондензатори, меѓутоа предходно да кажеме дек. Кондензаторите имаат способност да акумулираат електрични полнежи, што при што се зголемува електричниот напон помеѓу проводните плочи на кондензаторот. Примена на кондензатор. Кажевме дека кондензаторот представува уред кој што наоѓа голема примена и тоа. Можеме пред тоа да кажеме дека кондензаторите се пасивни електрични, односно електронски елементи, со две приклучни изводи, со два приклучни изводи, кои што многу често се употребуваат во речиси сите електронски уреди. Така, например, во осцилаторни кола, каде што има кондензатор и калем, вредноста на капацитетот на кондензаторот ја одредува резонантната фреквенција на осцилаторното коло. Исто така, кондензаторите служат за раздвојување на еднонасочни од наизменични струи, при што кондензаторот ја пропушта еднонасочната струја, не ја пропушта еднонасочната струја, а ги пропушта наизменичните струи сразмерно со големината на неговиот капацитет. Постојат едни така наречени суперкондензатори, кои што се употребуваат во денешни услови и кои што може да се вградат во електричните, односно хибридните возила и да служат како извор на енергија. За понатамошни истражувања, од ваша страна, за кондензатори, за нивната примена и за електричен капацитет, може да погледнете на следните линкови кои што ви се прикажани на крајот од презентацијата. Ви благодарам многу за вниманието.